Почитувани пријатели, драги фудбалски работници, љубители на најважната споредна работа во светот, денес би сакал и јас да го поддржам лекувањето на Ѓорги Џонов преку телефонски повик, согласно номинацијата од Благојче Иванов, голманот на ФК Каменица САС, која започна хуманитарно телефонската говорница за поддршка на фудбалерот на Кожух. Драги пријатели, искрено се надевам и ќе се молам за сите оние кои заедно со Ѓорѓе Џонов се борат против оваа опака болест, да оздрават и да бидат што подобри во наредниот период. Искрено ќе се надевам дека тоа ќе им се случи на сите оние кои се борат со оваа болест и ќе се молам за нивното здравје. Драги пријатели, би сакал да донирам за фудбалерот на Кожух, Ѓорѓе Џонов, на телефонскиот број 143 460 на операторот А1 и 143 113 на операторот Телеком. Драги пријатели, паралелно со овие телефонски донирања, веќе како фудбалски клуб се организиравме и започнавме хуманитарна акција со финансиски средства кои ги собираме во една групна донација, односно нашите индивидуални средства во рамките на нашите можности ќе ги собереме во една групна донација и во среда ќе ги уплатиме на сметката на Ѓорги Џонов како донација од членовите и поддржувачите на ФК Каменица САС, па затоа упатувам апел до сите оние вас кои хумани луѓе кои сакате да донирате и да учествувате во оваа групна донација, да не контактирате мене и Гоки Гоцевски, за да учествувате и заедно со нашите средства и вашите бидат уплатени на сметката на Ѓорѓе Џонов, а со тоа да му го овозможиме лекувањето во Турција, кое чини 100.000 евра. Драги пријатели, исто така би ве замолил при донирањето, заедно со клубските донации, да ги почитувате мерките за заштита од COVID-19. Уште еднаш, броевите за донации за Ѓорги Џонов се 143 113 и 143 460. На крајот би сакал да номинирам и јас неколку лица за да се направат што повеќе видеа, а согласно тоа многу повеќе луѓе, до многу повеќе луѓе да допрат броевите за донации за поддршка на Ѓорги Џонов. Би сакал да го номинирам прво пенал мајсторот Мики Ѓоргиевски, потоа да ги номинирам едни од најдобрите новинари во Македонија за мене, тоа се нашиот каменичкиот новинар Ѕвонко Прангов, кој многу помага, а многу малку му знаеме за тоа. Тоа е поентата на помагањето. Исто така да го номинирам еден од најдобрите новинари во истокот, спортски новинари, тоа е мојот пријател Славче Ивановски од Кочани. Потоа би сакал да го номинирам голманот на младинските категории на Слога Виница, поранешниот наш голман Лазе Гичев, да го номинирам фудбалерот Валери Стаменовски од Делчево, млад фудбалер на сениорски тим на ФК Каменица САС. Исто така би сакал да го номинирам и Андреј Таковски, исто така млад фудбалер, кој е дел од сениорскиот тим на ФК Каменица САС. Би сакал да го номинирам еден од најдобрите стрелци на ФК Каменица САС на младинските категории Филип Николовски и исто така да ги номинирам тренерите на младинските категории на ФК Каменица САС заедно со нивниот координатор, а тоа се Стојче Милошевски, Дејан Митревски, Сашо Велиновски, Блажо Николовски и Дејан Михаилов. Сите вие донирајте за Ѓорги Џонов, а кој е во можност да направи видео, истото да го објавиме, за да броевите за поддршка на Ѓорги Џонов стасаат до што повеќе луѓе. Драги пријатели, од мене е толку. Бидете поздравени и ви благодарам за се што правите за луѓето на кои им е потребна помош.